Кампањата за подигање свест за безбедниот сообраќај продолжува и понатаму. Овој пат преку необичен настан, каде по втор пат беа промовирани олдтајмери од една од најпознатите француски марки на автомобили Peugeot, пред француската амбасада покрај амбасадорот Кристијан. Присутен на настанот беше и министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски, кој напомена колку е важно да се внимава при возењето. За олдтајмерите, тој кажа дека односот кон старото или кон она што е минато најдобро говори за степенот на почита на вредностите кои се пренесуваат од генерација на генерација. Тој додаде и дека МВР седумкратно го зголемила бројот на сообраќајни контроли. Покрај културолошкиот и технолошкиот аспект, го зема во предвид и аспектот на безбедноста во сообраќајот, демонстрирајќи го значењето на почитувањето на сообраќајните прописи како приоритетно остварување на таа безбедност. Впрочем, таквата позиција е приоритетна и за Министерството за внатрешни работи, кое што во годината зад нас драстично го зголеми како бројот на сообраќајни контроли, така и бројот на превземени репресивно-нормативни мерки во споредба со 2017 и 2016 година. Францускиот амбасадор ги поздрави организаторите на настанот и одново ја потенцираше важноста за безбедното возење, особено во летните месеци кога има најголема посетеност. Како амбасадор во Северна Македонија не сакам да давам лекции, туку да кажам дека подобрата безбедност на патиштата во Франција го намали бројот на смртни случаи во сообраќајни незгоди. Со ова дефиле само се обидуваме да ја покренеме свеста за безбедното возење, а Пежото може да и се издвои како една од најбезбедните коли кои возеле многу генерации на огромни километражи, посочи францускиот амбасадор. 68 купив прва кола бела. И прво возење ми беше Скопје, Ниш, Истанбул. Кола што се користи само на долги патишта. Кола што не замара за време на возење. Човек кога се вози во неа се осеќа како да е во гондола. Гордите сопственици на француската кола имаа само пофални зборови за нивните олдтајмери. Сопствениците велат дека автомобилите произведени меѓу 1968 година и 1973 се идеални семејни автомобили.